Се надевам дека сте спремни, затоа што ние поспремни никогаш не сме биле да ги добиеме двата последни полуфиналисти. Триумф продолжува, а денеска ве очекува повторно многу борба, умствени предизвици и многу забава. Денеска се наоѓаме во пейнтбол арената без водрачево, од каде што ќе се одвиваат сите игри во последното четвртфинале. А во ова четвртфинале имаме 4 екипи. Илинден, Петровец, Гази Баба и на барање на публиката се враќаат Гевгелија. По правило требаше Пекчево да учествуваат, но поради целата ситуација во нивната општина и пожарите, тие не можат да бидат дел од ова шоу Триумф. Затоа овие 4 општини ќе се борат за двата билети во полуфинале. Затоа што овие двајца професионални водители кажаа се, а на мене остана само една реченица, таа е дека имаме 4 екипи, а имаме тројца водители. Што ќе правиме? Согледно на тоа дека сме тројца, а имаме 4 екипи, мислам дека време за прв пат во Триумф да донесеме гостин или гостинка. Зашо мене ме гледате? Па, со врски е малце. Ај, кажи си, кажи да, си. Ај. Дами и господа, Сара Мејс. Дето на кој да ни ми чува. Браво, дечки, браво, браво, како сте? Оу, здраво. Се познавате? Сара, во емисијата донесам само да знаете да се зголеми процентот на победа во семејството Атанасови. Барем Атанасовски. Добро вечерски, ние македонски. Или јас би кажал со модерниве времења да имаме равноправност. Шала на страна, Сара, добро дојде. Добре најде. Дали си спремна за триумф? Спремна сум се, веќе загреана, распеана, све тоа како што треба. Да се спремни, пошто мачте губи цело време. Па не би рекла, бев сведок на многу емисии кај што многу победуваш. Може би друго шоу си. Квизови Магляно, дефинитивно. Па јас ќе си покјутам, да не кажам нешто повише. Што правиме? Почнуваме со епизодата. Треме за мини играта, од која што ќе одлучиме, односно општините ќе бираат кој од нас ќе го имаат во својот тим. Почнуваме со триумф. Петровец. Кто? Да, Петровец. Кои се вашите очекувања од тоа четвртфинале? Секако да победиме. А што мислите што ви беше најслаба работа во првата епизода? Што тоа што немавме некој тим ворк, еве да кажам. Да победиме. Тимски јако. Илинден, вие бевте во првата емисија и изгубивте. Несрекно изгубивте. Така нешто. Ради кого? Да се сокријам. Сите бевме криви, не беше само она. Што ви е тактиката сега за ова четвртфинале? Подобра комуникација. Што мислите, кој е фаворит за победа? Ние. Разликата само 8 секунди. За која баба? За Гази Баба! Гази Баба, разочарани што сте во четвртфинале? Повеќе шанси имаме да се надпреваруваме. Имате некоја посебна тактика за оваа емисија? Да победиме, така? Да. Тоа е тактика да секогаш. А работевте нешто посебно на промена? Се спремавме преку Viber група. Да. Гевгелија, последен пат вака кога викнавте и изгубивте, мислите дека ќе се смени сега нешто? Ќе се смени, будите од. Зошто? Па да победиме. Нема веза, идеме јако, тоа е тоа, ќе победиме. Одиме за Гевгелија. Инаку само да знаете дека вие сте во емисија пак на барање на публиката. Купивте SMS картици за да гласате за вие да се вратите или? Публиката не обожава. Публиката не сака изгледа. Мини играта заврши и тие што ја гледавте на глед, знаете како заврши, но да не должам многу, сега општините ќе не бираат нас, така што повели. Ја научил за водилски. Добра, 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 со чести ти. Дај са. Последна емисија, Сара, Сара е место мене. На кратко јас ќе ви објаснам, стотите од мини играта се јасни, а победник е Гази Баба. Тоа значи дека вие првиот бирате водител, а значи дека играте последни со тоа што предноста е да ги видите слабостите на другите општини. Тоа е тоа, се гледа, се знае кој е најбоље, мислам. Гевгелија, кого бирате? Кого? Петар за Гевгелија. Филимелене, тоа е тоа. Филимелене. Мајца да може да си ојте без Петра. А и Димче секако дека не. Ние го бираме Димите. Ајде.
Сара, се разговаруваш со општина Илинден. Па дечки, јас ми се паднав. Нека ви е со среќа. Мислам дека е време да започнеме со првата игра и да видиме која општина ќе биде последна и нема да учествува во финалната игра. Почнува триумф. Предизвикот започнува со тоа што натпреварувачите најпрво е потребно да извлечат пинбол пушка од тунел кој е направен од гуми, со кој е потребно да пукнат балон со што ќе се здобијат со клуч со кој отклучуваат сандак во кој се наоѓа дрвена сложувалка. Целиот тим турка голема железна топка со чија помош играчите ќе може да се позиционираат на локација од која пукаат кон балонот, а потоа со истата и да го превземат клучот кој виси. По отклучувањето на сандакот дрвените парчиња од сложувалката се сложуваат на маса предвидено за тоа и започнуваат со крајниот предизвик, односно со бирање и редење на автомобилски гуми по одредена шема најпрзо што можат. Последниот тим од четирите си оди дома. Многу сум среќна што вие ми се паднавте за општина, зашто многу сакав да ми биде туша кога дојдов тука. Ја стратегијата дали ни е ясна? Мислам дека веќе се договоривме, добро те. За Скопје, зашто? За Илинден. И време е да започнеме со првата екипа, екипа на Илинден. Правилата ги знаеме, она што не знаат е дека Стефан оди по нив со две димни бомби и во било кој момент може да им ги фрли за дополнително да ги измуи, деме кога скарава што чури позади. Ова е страшна врска. Спремни ли сте, кажувец? Спремни! Идемо. Што сте ми тивки? За Илинден, за Скопје! Три, два, еден, сто! Ајде, дај, зима пушка, да направи батална. Ајде, ме, дојде, вамо. Уште малце? Ојдите, момци! Може! Ајде, баци! Ајде, гуре, гуре, гуре! Од тука теја десно! Ајде, вака правиме ние у село, директно таму и линде! Ајде, терај, брату! Ајде, брате! Од тука! Ајде, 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 браво! Ајде, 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 браво! Село, но време, ние кога што мани! Ајде, Андреј! Ајде, баци, ке чуј се! Рипај! Рипај, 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 не мидам, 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 мидам! Пушка, пушка, тримај кука! Нишани, полека! Браво! Ајде, ти нуј! Осе доле, ајде, рипај! Чека си! Ушите! Се држи ме, ајде, ти си! Брзо! Ајде, рипај! Рипај доле! Браво! Ајде, стопката! Ајде, стопката! Стопката, одни! Ајде, баци! Можеш да качуваш? Држи! Држи ме, држи ме! Ајде, ајде! Смирено тоа. Браво, леле, како не зезна овој Стефан со димната бомба. Ај, са се за диши. Ова е таа димна бомба искусна фрлена. Диши. О, о, па. Диши. Еј, добре. Чека. Имате време за победа. Тоа е тоа, браво. Поле, поле, ај, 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 браво, браво. Опа, опа, Стефан, ти заврши бомбава нешто, не знам што ќе праиш. Ајде, браво, дечки. Ај, уште една шутка. Ајде, полека! Тидат! Полека се. Полека. Тоа е тоа. Тоа ти е. Готово. Погни! Ајде, ништо држ се уште. На крај таму. Ајде! Тоа е тоа. Тоа е тоа. Ти полека! За Илинден! Не брзај! Дели парк, други парк! Ајде! Тоа! Ај, стој! А те имаш? Тоа! Браво! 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 Браво, како сте? Леле, колко е безобразен овој човек! Како оди? Вие како сте? Да не сте добри? Сакате да се пиеме кафе заедно? Леле, колко е безобразен, ја не можам да поверим! Кога си сам? Па турни во, бе, турни во! Зашто е сам? Доле, доле, доле! Абе, ова гори! Абе, а ти се, ти се! Ајде, ајде, тоа е, тоа е, тоа е! Ова е вака, дечка! Доле, доле! Доле, доле! Ајде, барајте! Еве ги гумите! Саде се гумите! Леле, проклет човек! Шутни ја мамицата! Абе! Како ме не дай ма друга! Бега! Зашто не ја бутнавме? Трчајте така, маги! Зелени, дечки, зелени! Уште? Еде онда зелена! Бега, бега, биде! Браво! 1, 2, 3, 4! Еве! Ајде! Ајде. Ево. Готово. 4:49. Браво, добро е. Браво. Браво, дечки. Бевме доста брзи и ефикасни, брзо ги најдовме гумите. Треба да идеме даље.
Ја мислам дека Стефан е многу проклет човек, зашо ова крајот со димната бомба беше навистина злобно, да? Се надевам дека сум се, се враќа, супер. Се плаќа. Така е. Добри бевме прошло ден, ја? Да, да, да. Сеа, шо правиме? Уште подобри. Тактиката ни е јасна, даваме максимум. Може? 3, 2, 1, 5! 3, 2, 1! Ајде! Пуште се, пуште се, ајде! Ајде! Побрзо! Ајде, ајде, ајде! Иди, иди, иди! Браво, ајде! Бега на Сасија! Бега на Сасија! Бега сам! Патија, будке, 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 будке! Патија, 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 патија! Аре, фагите, држат се, држат! Аре, јаце, мој јаце! Ајде, Диме! Ајде, ајде! Ајде! Диме, ајде! Ајде, ти румаш да рипаш, сакаш рипе? Ајде, да, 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 да. Ајде, мој. Оди од таа страна, оди од таа страна, оди од таа страна. Ајде. Една минута. Цело треба да го счот. Ајде. Цело си него. Скокај таму, скокај таму. Рипај ме, рипај. Скокај ме! Бро. Ај. Мама, мама. Не се сега други. Ти губи мене, стати. Браво! Скокај! Побрзо, ајде! Еј, кажеш чутек, еј! Ајде, ајде, ајде! Рипај, браво! Ајде, браво! Ајде, ајде, ајде! 2 минути! Поколека! Скокај! Ајде! Дај, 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 стај го тоа тука. Баре гуми, баре гуми! Баре гуми! Не сте добри назад! Како бе, не сме добри, не сте! Не сте! Мести го, мести го! Не сте добри! Доле, браво, Петаре, така треба! Може, добри ли сме? Добри ли сме? Нема ли нема ова емисија, Димита? Добри! Нема тому се, дај, дај! Браво, Петровец! Баре, баре. Леле, дај, дај, дај ми ја, дај ми ја, дај ми ја, дај ми ја. Сите ли се, бе? Еве, ще едно мене. Оди, оди, пушти се, пушти се. И Бела, и Бела ни фали. Бара и овде нема! Да, се, како е? Зелена фали, бе, ало. Бара, бе! Еве, една зелена! Лена до нас била! Ајде! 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 Браво, браво, браво! Браво! Честито 4.15, влегувате во втора игра! Најаки сте! Браво! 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 Анастасија, ти да не беше ќе изгубевме за губите, браво! Гледаш дека не е само будрење! Гледаш дека не е само будрење! Дечки, и вака се, имам притисок малку. Одиме брзо и прецизно. Зимаме пушката, ја се качувам горе, ја стрелам. После тоа таму по кучот исто се качуваме. Ви фаќате втора арена од таа страна, десно одите, ја и ти фаќаме лева арена од вас. За кого? За баба! За што? За ракија! 3, 2, 1, ајде! Ајде! Може! Бега, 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 бега! Бег, доци! Ајде! Оди вам. Закочуја директно тука. Ајде! Држи ја, држи! Држи ум! Побрзо, побрзо. Држи. Побрзо. Земи пушку, земи пушку. Давай! Браво! Повона, стегнена. Ајде! Ајде! Турке! Пазни, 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 пазни. Ајде, закочува се. Ајде, доци! Може? Ајде, ајде! Браво! Пушти! Скокај, скокај, дај! Скокај, брзо! Оди по нека, ај! Кажа ти! Не смеш да паднеш! Ајде! Браво! Добар! Ајде, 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 оди! Добро! Фрли бомба да не ти смета! Фрли бомба да не ти смета! Бомбата! Зимај, вакто, зимај, зимај! Браво! Браво!
Чекай другиот. Браво, Джорджи! Две минути и 10 секунди. Во! Еве дупи во шосе. Бајде гуми оди. Еве ти чеки чеки држи држи. Не тани, да, тере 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 тере. Еве ти бела, еве ти бела. Еве ти чеки чеки не фали уште една зелена. Хајде бела. Хајде бела. Става од гора бела. О! 3 минути 13 секунди. Како ма? Екстра. Шо е екстра? Чеки. Го види ли Роби Худ? Само ако сумнеш, само ако сумнеш у мене уште. За кого? За баба! За што? За Ракија! Кој се најјаки? Ракија! Ја 4:49 реално не е претешко, ама ако зезнеме, стварно не сме за шоуто. Да. Фокусирате се вие на сложувалката, да. Гумите ги бркаме и со Господ на. Така, на три ден гази баба, може? Да. Ајде. 3, 2, 1. Гази баба! Ајде екипо. 3, 2, 1. Стоп! Ајде екипо. До него, до него. Ајде, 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 ајде. Ето зијаме заедно. Зијаме заедно. Оди без патика, оди без патика! Оди без патика! Тере без патика! У пичку матер! Ја стиста патиката, бе, прав! Не сте нормални што правите. Чувај се! Не, не, чекай, чекай дека се качи! От тука ќе прелаз! Дај, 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 да остане пушка, дајде! Пеј, пушку се! Хајде! Минута! Ајде, качувај се. Качувај се. Цел догоре. Цеби го цел. Ајде. Рипај. Трчи, трчи, трчи. Ајде, ајде. Цеми го цел. Бела там. Уште една. Без патика решава, бе. Ајде, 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 ајде. Не ми се попаја. Само помеќе. Оп, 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 Полека, без патика си, можеш. Не отключувай! Не отключувам. Брати, господи го пичо. Браво! Одлич, одлич, одлич! Ајде, ајде. Две минути! Само паметни, полека. Без паѓање. Не брзай, не брзай. Шо треба да без паѓање! Не брзай, брат. Не брзай! Намести се, педер. Добро, добро, добро. Браво, цар. Добар си, добар си, добар си. Ајде, ајде, ајде. Абе, ќе се убиеш, брат. Полека. Полека. Патрија се! Трчки. Браво! Трчкай! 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 Не ми го цели, трчкай! Хајде да ме видам! Каде сте? Каде сте, македончиња? Ја не ви се беше. Зелени, добро. Да најдете? Ова тука? Потребно е да најде. Хај, не, не, одиди се. Ето го! Автоматски не сте први! Пушка да изгледа. Ево да ево како Т. Стај го таму, браво. Не таму, таму. Ето, хајде! Еве зелена! Еве ги, беглите, еве ги, еве ги, еве ги! Хајде, хајде, дај! 4 минути! Кај се, бе? Тука нема! Не, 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 еве на окне, зелена! 4:15, не сте ни втори! Полека, полека, полека! Нема овде, нема овде! Кај се, бе? Кај се, бе, Натал? Ево! 4:30! Каде бе? Бела! Ајде, уште една! Земја ова бела, една! Ете! Една бела! Еве, еве, еве! 3:40! Ајде! Браво, браво, браво! Ајде! Браво, без патика! Ајде, без патика! Не, за 5 секунди, бра! Не, не! Без патика! Ау, браво! Ау! Това беше много зезната. Много тензи, шлечки. Да. Ја много малко време се одморим. И сме бејат, не? Тензи, тензи. Секоја емисија нешто мора да се случува, ама много сме благодарни и стрекни што постојат вакви луѓи што ги имаме сестрина како наши поддржувач и пријатели. Доро вечер. Доро вечер. Шо направиме, брату? Се падна, шо да правиме. Ле, ле. Еве да видите што се случува за шоуто да биде вакво. Сигурен си? 100%. Фала ви што постоите.
Иако во ова четвртфинал има навити на добри екипи, мора да се збогуваме и да одбереме само двајца полуфиналисти. Веќе знаете дека најслаби во првата игра беа екипата на Илинден. Мене ми е навистина жал, но пријателите од Алпецин се погрижија да не ви паѓа косата од нервоза и да ви дадат по еден плантур за жените и Алпецин за мажите, кофеински шампон со кој што може да дома тебе ќе дадам дома. Тебе ќе ти дадам дома. Сакам да кажам дека многу ми е драго што се дружиме со вас и се гледаме во некоја наредна сезона. Искрено се надевам дека ќе влезете во полуфинале, бидејќи сте навистина спремни, но како што кажавме, конкуренцијата е огромна. Петар ги посакуваме да се пријавите повторно следна година и да ве видиме пак. Време е за втора игра и да видиме кој општина ќе се оди дома, а кој две во полуфинале. Одиме. Не е толку лошо кој ќе изгубиш, да знаеш. Не ве супераш. Криво ти е? Не, воопшто. А зашто ти е криво? Зашто сакав моја во општина да продолжи во натаму. Најдобрата работа кога изгубиш, триумф е тоа што си јадеш благо од здрава станица. Да наздравиме. Па да наздравиме и плюс да кажеме дека вакво здраво благо или торти или за било какви свечености, здрави благи може да се нарачат дека нив и да си уживате вака како ние што дојде време да ги дознаеме победниците од ова четвртфинале. Велам победници затоа што две екипи од овие три кои што се напреваруваат одат во полуфиналето. Играта е веома паклена. Значи сите три играчи почнуваат да трчат кон пушките. Зимаат три пушки секој по еднак за него. Се упатуваат кон самата локација каде што имаат маса за гаѓање. Имаат по една мета. Штом се погоди нивната мета, веднаш одат и оваа сфера треба да ја дотуркат до нивната зона кај што треба за испаѓање. Кој прв ќе извади сферата од неговата зона, тој го победува. Сега до две добиени, првата игра, однако кој што победа оди директно во полуфинале, а потоа остануваат две општини. Играат помеѓу себе до една добиена и го добиваме последниот полуфиналист на триумф. Ние како водители одлучивме да не учествуваме и да им оставиме на момците и девојките да се напаруваат сами. 3, 2, 1, старт! Незадоволен тренер, што е работало? Тоа двете гуми беа излезени. Мислиш дека нешто не е окей? Може и на моја страна. Добро, имаме опција вар. Сакаш да погледнеш? Може. Ајде да видиме вар, да видиме дали о, там, си победил или не. Ја ги гумте ги нема. Еве, еве. Гумте ги нема на Синџир. Одек знам на која страна. Брати, пак. Може на моја страна. Брати, одат на тај негов. Моментот кога влага, кога го поминува Синџирот, види на чија страна. Види се ги бута гумите. Еве го моментот. Гумте декса, а топката дека. Очекувано е дека тензијата ќе расте. Петровец има една победа, доколку стигнат до два, тоа значи дека ќе одат во полуфинал. Тензија, така? Збори ми. Девојки, дали сте спремни? Да! 3, 2, 1, старт! Стој. Победува Гевгелија. Победа за Гевгелија затоа што нема погодено ниту Петровец, ниту Гази Баба. За да нема завони и работите да бидат појасни, се гледа дека само екипата на Гевгелија го има погодено нивната мета. Другите две мети на Гази Баба и на Петровец се чисти. Тоа значи дека Гевгелија добива поен. Еден поен, еден-еден. Одиме понатаму. Почиња Премиер Лига. Манчестер мој има засилување. Како ќе се одложам се у првите 4 утакмици да ги си тепа, какви квоти сум нашол, не знаете да ти кажам. Најдобрите квоти на свет ги имате во mozartbetonline.mk, новата онлайн страна на Моцарт, а не го играте, Манчестер ќе изгубите пари. Ја само да ви кажам дека нити Манчестер ме интересира, нити Премиер Лига, ниту лигите, туку си ги играмо ние игрите на најпознатите светски видеопровайдери на видеоигри онлайн на mozartbetonline.mk. Играјте и вие, завртете го во тркалото на серија и освоите до 50.000 денари бонус! Со еден клик, биди победник. Моцарт и Манчестер.
Одиме во следна рунда затоа што е 1-1-0. Што ќе се случи во оваа рунда дознаваме сега. 3-2-1 старт. Ајде. Моментално дуелот е 1-1-1. Кој ќе победи, тој е прв полуфиналист од оваа емисија. Еден го днесе му систина. Може ли ме да се так прича, чичо? 3-2-1, старт! Апа! Само неколку моменти сме од последната игра и решавачка за оваа емисија. Може би ќе се видите дома, а може би ќе продолжите во полуфинале. Ова се случува неколку пати со вас во оваа емисија. Како се чувствуваат? Малце среќен и фале. Ама нервозен си? Да. Два пати губиш за малку? Два пати са ти во гол. Што одлучивте? Кој ќе ја представува се во последната игра? Ќе им го обелиш образу? Мислам дека да, јас сум сигурна во тоа. Веруваш во нив? Се верувам. Дали веруваш во нив? А дали вие верувате во Неза за да ве донесе до полуфинал? 100%. Дечки, после победата на Петровец, вие може да бидете втората општина што ќе го представува Скопје во полуфиналето, а во првата емисија изгубивте за неколку секунди. Еве сте во иста ситуација. Имавте можност да влезете директно во полуфинале како прво место, меѓутоа сега имате можност и да изгубите. Какво е чувството во моментов? Напнато. А верувам во полуфинале. Би е криво за нешто денеска? Дававме се од себе. Да. Нијанси решава. Се оставаме на Ана Марија. Оставаме на дамите да го решат победни. Никогаш не било по-неизвестно во трио. Најважното овој пат, дамите одлучуваат која општина оди во полуфинале. Гази Баба против Гевгелија. Дали сте спремни? Да! 3-2-1 старт! Ајде! Што ти кажав? Добре, нема да работиш у кафич. Добра си? Најдобра. Браво. Ајде, звучара. Браво, дечки. Браво, дечки. Честитки за тоа што учествувавте во триумф, кога се случуваат и овие работи. Втора сезона. Хвала ви од срце што бевте дел од нашата емисија, што бевте дел од нашето шоу. Хвала ви што давате се од себе. Епа, драги мои, дојде и крајот на ова четвртфинале. Она што е важно дека имаме уште еден полуфиналист. Честитки на Гевгелија. Честитки! Аплоз, ајде! Спортски, спортски, спортски. А уште поголем аплоз за снимателите. За снимателите. Некој вас да ја поздрави. Честитки за борбеността на Гази Баба и на вистина одлично се покажавте, но за жал тука заврши вашето патешествие во прва сезона. Ова се мали подароци од пријателите од Hardcore Shop кои што има преку 1500 производи кога станува збор суплементација и фитнес опрема, така што еве ви можност малце да се набилдате, да поработите на фитнесот и на мускулите за втора сезона да се вратите појаки. Фала ви многу за учеството. Фала ви, дечки. Супер бевте и голем аплоз и за вас, стварно супер екип.
ги победивте. Не да завршиме, само да ви кажам и на вас уште еднаш честито. Да ви посакаме многу среќа, здраве и да се спремате за полуфиналето кој што доаѓа, затоа што таму ве очекуваат многу спремни општини, многу спремни екипи. Баш. Да и Васко се... полуцел плаши. Васко, Васко, да. Васко да се спрема посериозно. А ние да одјавуваме луѓе мои и да завршуваме и ова успешна емисија. А бе, ја нешто само сакав Стефан да го прашам Васко. Ако може, мислам дека. Не го прашуваш и ти мене. Чуваше бе се муабетов дека Атанасовски губеле. Слушаше муабет. А не знаеш зашо победивте? Не зашо. Што беше со муабетот за деката на Сиски губиле? Не зашо сме победиле. Губите. Конечно излезе Димитар и победи, а не го општен. Да се такмичеше Димитар ќе изгубе. И у нас будете. Има причина, има причина. Последното четвртфинале го завршивме како што треба. Мило не беше гостинка, се надевам дека можеш ти ми у полуфинале у финале. Сега ја чекам. Сара нешто да ни изготви за следна емисија. Може тоа да ми каже да тоа да изготвам. Не, како да да желба е тоа, ало, желба е тоа. Ајде, ама го тега. Прима прекрасна идеја. Јајца ќе ми спржам. Фала ви што бевте уште една емисија заедно со нас. Четвртфинале заврши. Правиме една недела пауза од емитување, а потоа следуваат полуфиналните игри и веќе се подготвува големото финале. Само да се јавиме на Дора Мувинг да го соберат све ова. Не знам дали ќе треба сечат или ќе треба. Арон нема ништо да се од најтехнологија, ја жив здрав сума и негде ги поздравиме, еве. Со мразовите се гледам во полуфинале. Нови два прста за Петар. Чао, дечки. Чао, чао, голем.